Спортските клубови од Македонска Каменица се едни од клубовите кои имаат најголемата поддршка од бизнис секторот. Кошаркарскиот клуб Баскеткам, фудбалскиот клуб Каменица Саса и фуцал клубот Рудник Саса се само едни од клубовите кои во текот на годината добиваат голема поддршка во спортска опрема од страна на Рудникот Саса. Освен за овие клубови, Рудникот Саса како компанија со голема општествена одговорност обезбедува поддршки за останатите спортски клубови кои функционираат на територијата на Македонска Каменица. Ние нашата поддршка пружиме пред се во опремување, значи односно обликување на спортисти кои што се од Македонска Каменица, и мислиме дека со новите потези на општина Македонска Каменица, со која имаме долгогодишна перфектна соработка, ние ќе бидеме во можност да ја зајакнеме таквата соработка и уште повеќе да го поддржуваме развој на спортот во нашата општина. Рудникот Саса како своја најголема гордост го смета клубот Каменица Саса, кој годинава влезе во втората лига Исток, клуб кој што со поддршката која што му ја дава Рудникот, ги има сите предуслови за создавање светла фудбалска иднина и во младинските, но и во сениорските конкуренции. Ние сме задоволни со тоа што овој клуб постои како спортски клуб за млади пред се, и дека е толку многу броен. Со тоа можам да кажам дека имаме надеж дека од таква количина на млади кои што сакат да вежбат, сакат да тренират фудбал, сигурно ќе се најдат неколку кои што ќе бидат перфектни играчи на републичкото, а може и на пошироко ниво. Сите овие донации и спонзорства се само продолжение на редица други кои најголемата каменичка компанија ги реализираше во изминатите 11 години, а се со цел подобрување на квалитетот на живот на локалните жители.